По однос со прашањето со Бугарија, јас оваа малодушност веќе не можам ни да ја слушам. Надвор од памет е да правите иста работа 100 пати и да очекувате нов резултат. Сменете име, сменете устав, па Обединети нации. Откажете се од малцинства, па Обединети нации. Сменете знаме, па не знам шо. Прифатете Преспански договор, па Европска унија, нема Европска унија. Па сега прифатете договор со Бугарија, па Европска унија, пак нема Европска унија. Па прифатете нова промена на устав, Бугари во устав. Ова до кога ќе тера ова? Ова е надвор од памет. Ние се правиме при очи слепи. Промена на устав со внесување на Бугари, со одложено или неодложено дејство, не е воопшто наивна. Тоа е последица на една долга негаторска антимакедонска политика на бугарската држава. На меѓународните судови нема да ги занима дали Бугарите се одложено дејство во устав или не. Кога тие луѓе ќе се жалат за некакви права, а веќе нивните апаратчици се тука на терен, имаат партии, тие ќе одат, ќе дават пари за бугарски државјанства и за гласови и ќе им ветуваат вработување во администрацијата. А дали вие се плашите, дали вие се плашите од македонците дека можат да постанат нешто друго? Не, јас не се плашам, па ако не се плашите, зошто се плашите од Бугарите или од Хрватите? Јас сум свесен дека тоа што го прават е надвор од памет и е политика во најмала рака простачка и не враќа назад 200 години, не враќа во 19. И ние со ова не може да продолжиме. Истото може да го Не може ние со ова да продолжиме.